nije mladi zatvoreni. Zad skopski te teški vrati, mačeni i tormozeni, podnarodni dušmani. No za očaj nema mesto. Тоа е она минаре што го гледавме секој ден. Секој ден, високиот зид и минарето. Тоа е се што можевме да видиме од централниот затвор во Скопје, за кој ќе ви раскажуваме денес. Ќе ви раскажуваме за него и за оној затвор во Идризово. И за тоа како луѓето во нив живеа и се бореа. Никогаш ние не ќе можеме да го кажеме тоа така како што беше. Зашто беше многу страшно, многу тешко, толку тешко што не може да се каже се. И добро е што не може да се каже се, што не може да се каже колку боли снагата потепањето, колку боли гладот и колку боли жетта, што не може да се каже колку боли смртта на бесилката. Во Македонија, во оваа наша Македонија за време на фашистичката окупација, имаше 30.000 апсења, евидентирани, 10.000 од тие уапсени се интернирани. Без суд се убиени 200 луѓе. 600 луѓе се осудени од преките судови. Од нив 150 се осудени на смрт. Нископските затвори минаа 2440 затвореници. Од нив 240 беа жени. И Евица, партизанот Куманово, беше осудена на смрт. И го гледаше ова минаре. И го гледаше овој трендафил, што одвај растеше под сенката на дебелите дзидови затворски. Таа и околу 30 други затворенички, осудени од 10 години робија, па се до смрт. Бевме сместени во женското одделение. Денес веќе го нема тоа одделение. Нема го зашто на него падна бомба во јануари 1944 година и го урна. А потоа земјотресот ги разурна и последните остатоци од дебелите ѕидишта, под кои растеше еден ситен, слаб трендафил и под кој сонуваа за слобода и борба 30 млади, 30 храбри девојки. Весела Брезовска, прилепски партизан, беше најмлада од нас. Имаше само 15 години и ја викавме Цуцар. Таа беше меѓу првите што дојде во ова одделение. Покрај нас, младите и овие деца, имаше и постари другарки. Една од нив беше Евдокија Иванович од Врање, која што кога дојде, ја нарековне Кева, бидејќи беше најстара, и ја имавме како мајка. Бугарите се трудеја, кога довајѓаа другарките од полиција, да не му се познават следите од малтретирањата и чотекот, но изгледа дека секој пат не успеваја. Така да, кога дојде Бажето и Блага Попова, нарочито Кева, дојдеја со големи озледи. Кева, кога дојде јако на висока жена од околу 1,70 м, дојде со тежина од 40 килограми и со скоро паднати прсти на раците и на нозите. На нозите имаше гангрена во потешка форма. Сакаја да ја прата во болница, другарката Милева Сабос изједе за задатак да ја излекува и успеава тоа со оние мали медикаменти што ги имавме во затворот. Печаток големи остај Кева заради тоа што таа беше мајка, уште тогаш на 4 деца. Едниот син беше Скоевац, Кокан Јовановиќ, загина после на Сремскиот фронт и тој беше во машкиот затвор. Другите останалите тројца синој беа во Врање сами, потпуно на себе оставени, а она беше толку храбра јунак да навојчаше сили
да издржи казната и нас да не куражи и да ни помага, да не обучува во некој работи за кој имаше можност да се обучуваме во затворот. И така, се до оној ден, кога бомби падна врз централниот затвор. Заедно со Мара Минанева ги броевме бомбите. Во 1943 година во Скопје секојдневно непријателските авиони или го прелетува Скопје, или врше бомбардирање на него. Затворениците остануваа, значи, во своите одделења и за нив никој не водеше сметка. После прекинувањето на бомбардировките, повремено доваѓаа, значи, надзирателите да проверат дали некој од затворениците не е избегал. Али најстрашното беше во 1944 година, кога настана една, кога над Скопје прелета многу авиони. Ние како затворници седевме мирно и чекавме што ќе биде и тој ден. Наеднаш не само што ги слушнавме писковите, писакот на сирените за воздуш напад, но истовремено слушнавме и како се на вратата ключо на затворската врата и како ја отвара вратата на надзирателу. Надзирателу наеднаш извика: „Ајде, девојчиња, излегувајте, ќе одеме во затвор, во овај зданието на управата“. Тек ние стигнавме непосредно пред самата бомбардировка во собота. Сите не бевме сместени во самата соба. Наеднаш слушнавме првите детонации на бомбите кои беа во непосредна близина на нашиот затвор. После почна да паѓат една по друга бомба, така како да од озгора паѓаше дош. На сите затворнички беше уперено погледо кон прозорецот. На прозорецот се гледа како паѓат бомбите и затворничките ги броја колку бомби се исфрлија околу затвора. Видовме и бомбата која падна врху нашето одделение и како се сруши одделењето. Исто така ја видовме и бомбата која падна на сражарницата у затвору. Слушнавме дека паднала бомба и у машкиот затвор, но таа не експлодира, значи. Надзиратело не само што беше изненаден, тука иска менето таа храброст која покажа затворничките во затвор. После бомбардирањето, наскоро низ градо се пренесе вест дека затворо е бомбардиран и дека сите полички затворници се мртви. Родители, граѓани почна да пристигат пред затворот, бара насилно да влезат во затворо, да ги видат своите деца, дали се живи или мртви. Властите тоа не го одобрија, но директорот беше принуден да испрати една група од затворници која им кажа дека дека затворниците не се настрадали, дека се сите живи и здрави. Потоа нас не однесоа во затворот во Стара Загора. Веднаш до нашето одделение беа сместени другарите, а по бомбардирањето еден дел од нив пренесоа во Идризово. И ним им беше тешко. Тешко колку што не може да се опише, колку што не може ни да се памети. Но тие не подклекнаа. Борбата продолжуваше и во затворот. Заедно со другите, Илчо Јакимовски нееднаш учествуваше во разни акции. Началото на 1943 година веќе се рашчу тука, почна одма дојде во управата и не казнива без шетање, не казнива без видување со домашните, без да примаме храна од дома, без кореспонденција и одржавање.
па и без затворската храна, што ја примавме од самиот затвор кој следување на храна. И тоа, еден ден ќе ни дава леп, суф, а вториот ден само манджа, тоа е манджа, ми ја викаме топла водичка за мијање глава, тоа уствари немаше никаква манджа, ми е вода топла. И ми се интересираме зашто е ово, откаде произлегува ова. Главните старешини зедоа на обрска да се распита што писмо е фатено. Затоа што кај нас беше строго наредено, никој не смее да пишува дома писма до држава тајно или уалишта да става или нешто така. Но меѓувремено еден ново дојден политички затворник, не знаејќи за ова наше правило да не смее никој, и он стаел у кондурите, писмо, мамо, праќај појачка храна, многу сум ослабел. Здрав сум, жив сум. И тоа јасно, велко претресел го наше писмо. И се го искористуват ова, го направуват као капитал еден, да кој некако писмо направиле, фатиле. И доведе главниот прокурор, со главниот надзирател, со директорот таму, доведе цела управа, понего се влечкат. И меѓу другите дојде и нашата соба, и главниот надзирател командува мирно, ми ја застануваме, главниот се реши не истапува. Господин прашува главниот прокурор, како сте? Главниот овој нашиот старешина му одговара, добре сме. Главни старешина беше Перо Тиквар. Као што, вика, на самото прашање, јодма му одговора, му го прашува, господин главен прокурор, ние сакаме да знаеме зашто сме казнати. Па како, зар не знаете зашто сте казнени? Ова не е ништо, вика, тек се, вика, престои да ве казниме. Сакате илегално да се кореспондирате надвор. Тоа не е верно, господин главен прокурор. Ние знаеме што писмо е фатено и никаква илегална кореспонденција не правиме. Ние што имаме преку правата општиме. Како што влезе овој, док зборуваше Перо Тиквар, оној главниот прокуророт кој што влезе, нашо овака охолен, унатре, мислејќи сега ќе успее, ќе направи голем успех со неговиот авторитет, уствари тоа се циљаше да ние подпишиме декларација. Во декларацијата се спомнува, ние се откажуваме, значи, од нашата националност да сме македонци и као такви сме, ќе бидеме благонадежни българи. Тоа беше целта на прокуророт. Значи, да врши притисок, а тоа сигурно и преку надворешните управни служби, тоа врши притисок низ управата, по управата на нас да што помасовно се откажеме. И главниот прокурор, одамеш која зборуваше Тиквар, се налути овој и му рече, доста на Тиквар. Тиквар му вика, зашто доста, господин главен прокурор? Вие ме прашувате, јас као главен старешина сум дужен да ви одговорам на прашањето. И овој се налути, му вика, господин главен надзирател, ја кажи му, вика, 25-ти член, вика, од правилникот како гласи. И овој, салутирајќи главниот надзирател, вика, господин главен прокурор, 25-ти член гласи, кој се супроставува на главниот прокурор, следува 25 прачки по гола стражница. И на тоа више си зачути Перо Тиквар, не ќе ше да говорат, не прашува нас поединачно, вие, добро сум, шо има кај, мие бараме храна, зашто сме лишени од храна, сите еден од нас, кого да праша, све бараме храна. Кај гото отиде во челиите, све така помина. Со оваа казна која беше една од најтешките, најбруталните, затоа што тога е дојдова многу од разни затвори имаме, од Вранје дојдова, од Сурдулици имаше, од Битола, од Куманово, од Прилеп, затворници. Така да беше преполн затворот, по 70, по 80 души. Од нашиот вздив, што ние вздишевме, капки вода паѓава од таванот. А тука беше и смртната келија. Келија во која ги сместува оние што беа осудени на смрт. И тука беа карцерите во кои последните часови ги чекаа оние кои беа обесени.
Многу луѓе минаа низ овие келии. Само во првиот скопски процес имаше 12 смртни пресуди. Една вечер, од тие 12 одведоа четворица. Не ги обесија во скопскиот затвор. Ги одведоа во Софија и таму ги обесија. Меѓу нив беа Периша Савелич и Васил Антевски Дренов. Долго се раскажуваше во Софискиот затвор за херојската смрт на скопјаните. Кога ги осудија на смрт, јапеја интернационалата. А кога ги бесија, извикуваа: «Долу фашизмот! Да живее комунистичката партија!» Во скопскиот затвор потоа го убија и мртов го обесија прилепскиот партизан Ванде. Потоа го обесија Среќко Пужаљка од Куманово. А една друга ноќ Перонаков викна: «Да живее комунистичката партија на Југославија!» И умре. Потоа го обесија Благое Давков, металецот, партизанот, скопските и велешките одреди. И пак една друга ноќ обесија четворица битолчани. И таа истата ноќ обесија уште неколку другари. И така, ноќ по ноќ, продолжуваа бесењата во скопскиот затвор. А затворот тажеше по нив. По секое смрт на фашизмот, се пееше Лениновиот посмртен марш и се подготвуваше одмазда. Никој во затворот не сметаше дека тука ќе остане колку што е осуден. Се подготвуваа за излегување, за продолжување на борбата и учеа. Ацо Спасовски во затворот имаше задача да го организира учењето. Во скопскиот затвор имавме еден редовен политички организационен живот во кој политичките затворници секојдневно, активно се поечко учествуваа. Бева организирани разни семинари и курсеви према потребата на политичките затворници и спрема и желбата нивна. Така, например, се изучуваше политичката економија, обштественијот развиток, историјата на СКПБ и други материјали, као и предмети од општообразователен смер за одредени политички затвореници. Се изучуваше исто така и историјата на македонскиот народ. Во начало отсуствуваше одреден материјал, како марксистичка литература, така и обшта белетристика за еден развој на политичките затвореници. Со оглед на тоа, кој што рекол дека беше една посигурна врска со партиската организација во градот, ваквата литература, како што се одални глави од историјата на СКПБ, разни други материјали, билтени на врховниот штаб на НОФ и ПОЙ, доваѓава по пат на сокријен материјал во разни кутии со двојно дно. Тие кутии бева изработувани надвор во работилници, било тоа од картон или лимени кутии. Тие кутии обично одева на одредени затвореници во вид на достапка на разни прехранбени артикли, мармелад и друго. Во затворот повеќе денови се посветени од одделни другари кои имава бојни ракопис да го препишува тој материјал и да се доставува тогаш до соответните одделенија со кои редовни врски не имавме. Понатаму скопскиот затвор служеше при препишувањето на материјалот и за доставување на истиот и до други затвори во Македонија. Така да далјата теоретска и обшта изградба на политичките затворници беше еден наставен план и брига на на раководството илегално во скопскиот затвор. А и партиската организација сметаше на оние другари и другарки што гнијеа во затворот и постојано одржуваше врска со нив. Материјалите се внесуваа илегално. Затворниците беа во тек и се подготвуваа за борба.
Кроме Наумовски, раководеше со одржувањето на врската со затворениците. Партиската организација секогаш водеше голема грижа за политичките затвореници, како и за другарите кои се наоѓа во интернација. Одма со доаѓање на окупаторот пред организацијата се постави една огромна пречка, тоа е прашањето за снабдевање, бидејќи окупаторот спроведе куповна система. За да може да се обезбеди подобра исхрана за политичките затворници, како и за извесен број фамилии кои беа компрометирани, организацијата успеа да уфарли своји луѓе како службеници во комесарството и по исти начин и пат се снабди со купони и обезбеди снабдевање за потребите на нашите легалци. По успешното извршење на таа задача да се снабдиме со купони, се постави една друга пречка. Требеше да се обезбеда низ дуќани и пекарници, за да не би било сумњиво на окупаторот, бидејќи требеше да се снабдува поголема количина на хлеб и други намерници. Затоа исто така со успех ја изврши партиската организација во град Скопје и почна нормално да си тече снабдевањето. Партиската организација донесе одлука да се припрема бегство од затворот на еден поголем број наши затвореници. Припремата течеше се до известно време дури не настана една провала и тоа се деси 1944 година. Се определија два правца. Едниот да се оди према Куманово, а вториот да се оди према Качаник. Кога и сите припреми беа привршени, последната варијанта се одреди да се оди во правецот на Куманово, каде и партиската организација беше кадра да ја прихвати и ги допрати другарите до одредите. Со партиското руководство се донесе одлука да одма другарите, одговорни од партиското руководство, покушаа по секаков начин да избегаат, да не би дошло до директна провала и ликвидација на истите. Договарањето на полно успе измеѓу двете партиски организации, измеѓу градската и организација и организацијата во затворот, и другарите кои беа изложени директно на таа провала, успеа да избега, стигнеа во Куманово, каде беа прихватени од другарите и беа доделени во одредите кои действуваа на козјачиот терен. И така, вестите за разбивањето на фашистичките сили не можеа да ги задржат ни затворските зидови. Тие минуваа и носеа нови надежи. По ова бегство сите чекаа и на нив да дојде редот, борбата од затворот да ја пренесат по планините, да избегаат и тие да појдат во партизани. И дојде 29. август 1944 година. Ѓорѓе Економо беше еден од организаторите на тоа бегство. Веднага по доаѓањето во затворот во Идризово, затворското раководство политичко, составено од постари, опитни затворски другари, комунисти, се почна да се подготвува и да припрема еден план за едно колективно бегство на сите политички затворници од затворот. За таа цел, која што разбира се припремаше доста конспиративно, се вршеа и нужните организациони контакти со другарите од Скопската партиска организација. Се договоривме со другарите од организацијата во Скопје да воспостави врска со партизанските одреди кои се оперираа на слободени територии на Скопје, во правец Козја, Куманово. А второ, се ставивме во контакт преку Ѓорѓи Блајер со еден од руководителите на затворот, тоа е некој Попов, помошник на управител беше, кој другите беше деморализиран и гледаше во таа ситуација кога гледа дека војната е загубена, да се и самиот спаси, да го спаси своето семејство.
користити во тој момент, ние даравме со него разговори, ступивме во разговори, на кои што учествувавме Блаер, Коле Чашеле, јас и уште еден другар, но изнесуваме ситуацијата каква е, да за нас постои опасност да изброшат репресалии овие германски есесовски единици во публикување, а во тој за него опасност, бидејќи сосеме очигледно како ќе биде завршетокот на војната, им рекоме дека сме спремни да, да му гарантираме не само него и сите други што ќе ни помогнат. Отворено му кажехме едно вакво колективно бегство од Загреб, од затвор и вклучување на одење на слободна територија, да за него ќе представлява една можност да се извлече од своите одговорности као управител на затворот и за сите недела што биле вршени до тогаш спрема затворниците. После одредено колебање од ден-два, тој се согласи и изјави спремност да се договориме за бегство. Во последните денови на месец август, ние веќе, од кога добивме известни, значи упуства за сигнализација од надвор, воспоставивме и дежурство од сите соби, секоја соба имаше дежурен другар, кој што со паѓањето на првиот мрак имаше должност да седи по еден до два саата на прозорецот, завртен во правец на Куманово, и да следи за сигнал. Така да придаден сигнал, значи се спроведе одреден, значи узбуна под одредени, значи знаци, и да сите излеземе од затворските соби и од затворското двориште. После неколку дневно узалудно дежурство, кое што разбира се изазва известно вака нетрпение, може би и разочарување кај другарите, дојде ноќта 28 август, се сеќавам, ја бев исто така дежурен во собата, кај што бев исто и собни старешина. И седев до 12 саатот, никаков сигнал не се појави, после тоа му го дава дежурството на другарот Боро Корова. Ја легнав да лежам, не минава 15 минути, тој ме разбуди, Ѓорги, стани брзо, сигнали имат другарите. Идат и стварно се чува известни истрели со пушка на километар два од затворот. Мирно и дисциплинирано, еден по еден, почнеме да излегуваме низ тешката железна врата во слобода. И покрај тешките зидишта веќе надвор, слободни, се упативме кон реката Вардар, која се наоѓаше на неколку стотини метра јужно од затворот, во правец на планината Читка. Не минава неколку минути, ние веќе онака како бевме облечени, ја преминавме реката и бевме сите на десната обала. Во тоа време, пукотниците кои што од почетокот се слушава во далечина, веќе се приближава кон затворот и дури почнава и почести пукања од митролез. Настана известно викање, довикување по имења. Тоа беа другарите од третата македонска ударна бригада, кои што само за неколку минути после нашето искачање од затвор, пристигнава пред затворот и почнава да не тражат, после кога се видовме со нив, ни прикажуваа дека ги фати голем страф да не неслушено одвеле есесовските трупи да не отепаат. И они дојдова за непуни 2-3 минути до Вардар, ја премина реката и тога настанава топли другарски прегрнувања, препознавања и така натаму. Тога сите едни на други си бесме близки, без обзир познати или не, и заедно со и под заштита на борците од третата македонска ударна бригада, меѓу кои што нарочито се истакнува омладинците, се упативме кон Читка планина.